Се договоривме за 2 екстерни испити, додека за третиот екстерен испит се согласивме да се трансформира во интерен испит. Вака, ниту еден матурант нема да има проблем да се запише на некој од домашните или странските престижни универзитети. Се договоривме и за формирање на работна група помеѓу Бирото за развој на образование во надлежност на Министерството за образование и наука и Сојузот на средношколците, која што ќе се одлучува за кратење на програмите за екстерните испити. Групата ќе биде составена од представници на Бирото и од представници на Сојузот и наставници номинирани од Сојузот на средношколците. Со работната група ќе председава представник од Канцеларијата на председателот на владата и целиот овој процес треба да заврши некаде до средината на март. Како дел од ова решение влезе и заедничката согласност матурата да започне една недела подоцна, односно наместо од 29 мај, како што беше предвидено, да започне од 5 јуни. Честитки за нашата упорност, за тоа што успеавме да го добиеме заслуженото внимание од институциите и од премиерот и да дојдеме до компромис кој ги задоволува нашите барања и не го нарушува системот, а сепак ги штити интересите на сите ученици. Сметам дека нашето присуство тука е многу добро, затоа што самото наше присуство во извршната власт зборува дека сме се избориле нашите основани барања да бидат спроведени. Владата и премиерот Заев ги прифатија овие барања како дел од заедничкиот компромис. Еден, се согласивме бројот на екстерните испити да остане 2, согласно нашето прво барање, додека третиот екстерен испит е симнат на ранг на интерен.